Прво, претпоставувам, можеби во преводот е, ама би сакала да бидам колешка, а не колега, како претседателка на Комисијата за еднаквост на жените и мажите, и јас сум за тоа да се феминизира целосно терминологијата овде. Тоа е прво. Второ, во ниту еден момент не изразив сомнеж. Тој збор го употребивте. Напротив, јас само зборував за компонентите и распределбата на средствата по компоненти и, се разбира, како учителка, како некој на кој што му е најважно во животот образованието, посакав акцентот да биде ставен на учителите и на учениците, а не на администрацијата. И на крајот, ако ова е исклучиво финансиска материја, тогаш, значи, јас што би барала овде, не би бил еден од претставниците министерка за образование. Тоа покажува дека не може парите да се гледаат надвор од образовниот концепт и јас многу би сакала, значи, овде да биде присутна или министерката, или заменик, или пак повереник од Министерството за образование. Тоа ми беше идејата. Благодарам. Процедурално, пратеничката Арта Билјали.